Dobar dan, dobrodošli svi posjetitelji. Ja sam po vokaciji inženjer, radim u Microsoft, inače u svojem portfoliju radno iskustvo, radim u infrastruktura i infrastrukturne rješenja povijek 10 godini, razvoj kompanije i Google Telecom. I svojite iskustva koje što имам лично и оние кои што може Microsoft како компанија да ги помогне во оваа област, во една сесија која што на наш настан, наречен Innovation Forum, ги споделивме, побуди интерес и ги буди да покани и благодарен на организатор, што може да на овај настан да поделим истите информации. Оно што јас за мене беше интересно е, бидејќи не сум специјалист, нити сум експерт во заштита на животна средина, кога одлучував оваа сесија за нашиот настан, ме фасцинира некои бројки информации кои што на некој начин се надоврза со оно што го работиме ние локално и како соработуваме со компаниите и бројки како што произлегуваат од тоа што ние како оптимизација и наши решенија може да се употребат за да се добија пред се поголема ефикасност на инфраструктурата, меѓутоа понатака со анализата можеме да видиме дека не само ефикасноста на инфраструктурата, туку се работи за заштани, па од друга страна и имплицитно и дополнителен мотив за подобрување на тоа како ние се однесуваме со нашата животна средина, како можеме да помогнеме со овие методи за оптимизација да ги намалиме негативното влијание на нашите работи. Овде е еден термин кој што кај нас не беше многу познат и јас при моето истражување го најдов и ми се чини интересен, а тоа мегават во последните 10 години се обидува да се постави како одредена мерка која во контекст на заштита на животната средина и оптимизација ќе значи колку енергија сме успеале да спасиме, да не произведеме, да не потрошиме и да конзервираме и пак да ја произведеме од обновени извори. Во контекст на тоа колку и каде индустријата представува значен потрошувач на електрична енергија, веќе спуснавме некои информации, меѓутоа веќе поделам што некои интересни информации со вас, например, дека 3-5% од вкупната потрошувачка на светско ниво на електрична енергија произлегува од уреди во кои што во себе имаат софтвер. Тоа е вистински податок кој што треба да ги алармира производителите на софтвер да размислуваат во контекст на тоа дека треба да произведат ефикасни решения кои што ќе ја намалат потрошувачката на електрична енергија. Фактот дека дата-центрите на околу низ светот се најголемите потрошувачи, всушност со најголемите прираст во последните 4 години е исто така фасцинант. И ако збориме, например, за бројки дека во Западна Европа се потрошени 55 теравати во 2007 година само од дата центрите или во Соединетите Американски држави около 60 теравати, може би таа сурова бројка нема многу да не значи. И така споредиме дека овие бројки на годишно ниво се споредили со некоја нормална економија. Например, потрошувачката на вкупната електрична енергија во Аргентина е иста колку што е потрошувачката на електрична енергија во дата центрите во Соединените Американски држави. Тоа се фасцинантни бројки. И оно што е исто така многу битно е дека оваа потрошувачка расте и се зголемува експоненцијално, како што и се зголемува потребата од онлайн сервиси или сервиси на ИКТ индустрија. Тоа не значи дека ние треба се побарувачката на овие сервиси да ја намалите напротив. Луѓето кои што се задолжени за управување, поставување и дизајнирање на вакви системи кои што ги обслужуваат овие како решение, треба да размислуваат во насока на нивна оптимизација. Ако овие бројки ги претлучиме во емисија на штетни гасови, исто така многу интересни податоци. Пример, она што мене ми привлече внимание е истражување на еден харвардски професор по физика, дека еден познат
Search Engine за едно преварување потрошува енергија која што ќе емитира 7 грама CO2 во атмосферата. Или бројката дека со енергија која што ќе емитираме 15 грама CO2 енергија можеме да завриеме шолја за чај. Една вода за чај. Тоа се фасцинантни бројки. Дури да не се точно, дури да е тоа значително помалку, замислите секое вклучување на одредена срч информација на Google, на Bing, на некој друг срч енджин, троши енергија. Што е со спамот, што е со мейлот, кој што кружи на околу, а кој што е тотално неупотребно. Оценката дека 0,3 грама по една порака се генерира CO2 во атмосфера и дека имаме 183 милиарди спам пораки на мейл, заклучуваме дека дневно генерираме 55 тона CO2 во атмосферата само на оваа негативна појава. Или ако тоа го споредиме со нешто друго по-опипливо, например, дека пред 2 години вулканот во Исланд дневно генерира 150 тони на CO2 во атмосферата. Значи нашата индустрија со оваа негативна појава поддржува еден нов вулкан кој што генерира CO2 во атмосферата без да произведе ништо корисно. Тоа се фасцинантни бројки по тие ноги. Оно што тука локално со делот од нашата професионална работа пробувавме да го откриеме и да го презентираме на клиентите и на кој начин они би можеле поефикасно да гледат на својата инфраструктура е да им предочиме бројки колкав процент од поседувањето на инфраструктурата и нејзиното одржување отпаѓа само да речеме на електрична енергија. Значи споредено овие бројки, иако се во долари, тоа е само заради тоа што се користи на нивалата, каде што не можевме да го уфрадиме наша да уфрадиме денари, меѓутоа, ајде, јас не најдов време да ги преведам, меѓутоа, доволно јасно се доведат. Значи, не се тоа бројки некаде од натрапа. Дури споредбено со некои други поефикасни системи, да речеме дека потрошувачката на енергија може да дојде до 25% од вредноста на оперативното работење на еден дата центар. Кај нас, всушност, од прилика, таа бројка е една третина. А земјајќи во фактот дека самите IT сектори воопшто не водат грижа за тоа кога ја купуваат опремата таа да биде енергетски ефикасна или да употребуваат процесори кои што ќе дават повеќе процесорска моќ по потрошен пат, ние најчесто купуваме капацитети кои што се најдобри, најбрзите процесори. Меѓутоа никој не води снимка за тоа да добиеме поефикасен систем. Кажува на тоа значи дека водењето на сметка како ефикасно ќе го менаџираме нашиот дата центар, можеме значително да ги намалиме трошоците на неговото управување. Бројките за серверите што ги употребуваме во нашите околини. Најчесто, значи, серверот кој што не работи ништо, троши 40% од својата номинална вредност. Или просекот е дека во однос на тоа колку е максималното искористување, колку сервери ништо работи, дека од прилика на глобално ниво 4% од таа од тој потенцијал кој што троши енергија е искористен. Па заради тоа нашата препорага е една од најбитните технологии или наједноставниот и најбрзиот начин да добиеме брза придобивка и да ги оптимизираме овие ресурси, користејќи виртуализација и при тоа да заштедиме вистински пари и тоа да намалиме сериозно емисијата на штетни газови во атмосферата. Што велат бројките? Значи, ова е сценарија од една локална фирма, која што преку анализа доаѓаме до одредени бројки, како би изгледала со консолидација 6:1, значи 6 виртуални сервери, да се најдат на еден физички сервер, за отприлика 25 сервери постоечки. Како за 3 години тоа финансиски ќе се одреди? Значи, бројките покажуваат дека практично една третина од оперативните трошоци кои што постојале ќе бидат употребени
оваква колина. Овде да се вклучени други лиценциите, работните сати на администраторите, нивната обука, чинење на имплементацијата на решенијата. Или ако ова го претвориме само во заштедена енергија, значи за 3 години само 16.000 долари, или преку бројките кои што Американската агенција за заштита на животна средина и екзобаленти ги наметнува, значи намалување на емисијата на CO2 за 38 тона, или тоа би значило 7 возила, 7 автомобили да бидат отстранети од сообраќај, или да заштедиме, да спасиме 975 дрва, или 4 домакинства кои што би потрошиле воопшто енергија, само од да речем, вака релативно мала и едноставна операција која што се може да се изгледа реално, значи за проектот 3 до 6 месеци за една организација това работа. Што можеме да направиме ние сите? Значи, сите оние кои што кои мене работи во оваа индустрија, значи, може да помогне околу подигањето на свесноста кај нашите колеги и соработници, вика како што и претходно, значи, Милана кажа, не е тоа само технолошко решение, туку се работи и за организацијски пристап, се работи за подигање на свесноста не само кај оние кои што ја пробуваат технологијата и која што имплементираат, но и сите корисници на оваа технологија. Тоа би било се од мене.